Radio Makedonija. Krvna slika. Glas na vašiot glas od tatkovinata. Ja sam Gabriela Dimuska, farmacevt v Slimline. Дали имате некого во диаспората да поздравите? Да, имам близки роднини во диаспората кои што многу ги сакам и се ги гледам барем еднаш годишно. Тоа се моите Вуња и Вујко, Ане и Јорде Тошески, кои што живеат во Брисел, во Белгија, а исто така мојот братучет Роберт, Сната, Силви и многу саканата внука Елена. Што ќе им порачате на вашите роднини? Би им кажала дека да идат почесто и секоја година и да видат колку нашата Македонија сега е многу пубава и многу поизградена, за разлика од порано. Која туристичка дестинација ќе им кажете да ја посетат? Па, Скопје секако. Скопје прво, прилеп нормално, пошто е мојот роден град, Охрид е прекрасен, Битола исто така, Централна Македонија, значи сите краишта сегде убаво. Може заедно да ги посетиме Смоларските водопади, може да појдеме на манастирот Свети Јован Билорски, во Трескавец, Марковите кули, значи се околу Централна Македонија. Маврово, да. Може да ја посетиме заедно источниот дел на Македонија, Лесновскиот манастир, Смоларските водопади, како и да појдеме во прекрасното Берово. Јас сум Живко Поповски Цветин, роден во село Брезово, Демир Хисарско, на привремена работа во Скопје, како што сте вие на привремена работа во некоја од земјите на светов, на оваа наша планета. Но да знаете дека овде е многу убаво, односно вие знаете, може би не знаат вашите потомци кои се подолго време и тамо родени дури, но убаво е да се навраќате во својата земја, убаво е да инвестирате во својата земја за поубава иднина на вашите пријатели овде, на вашите роднини, и многу ќе ми биде драго тоа да го чините што почесто и да создавате нови пријателства во земјите каде што живеете, и тие да дојдат овде, и тие да се заљубат во нашата земја, и тие да инвестираат. Со една порака за здравје, за љубов и за братство меѓу сите луѓе во светот, за почиста, поубава, поздрава планета. Китевски, магистар по географски науки, потекнувам од Охрид и живеам во Скопје. Која е вашата порака до нашите сонародници во диаспората? Прво сакам да кажам дека Македонија, она земјата што има богата историја и што има убава природа, реки, планини, мориња, некоја што имала, сега нема. Мето сакам да кажам природно географска целина и она историја што имаме ние од Александар па се до денеска. Пораката за моите граѓани што фигурираат како диаспора е дека
Македонија не е само историја и планини и реки, туку е Македонија и сегашност и иднина. Односно, пораката се цели во тоа дека чудно е тоа што патриотизмот се зголемува само кога ќе се напушти Македонија, односно што подалеку сте од Македонија, тоа е поголем патриотизмот. Сакам да кажам дека патриотизмот не е само веење знамиња од Сидне и од Торонто и од Москва и од кај би добило, туку патриотизмот е сакање и почитување на својот народ, односно оној што останал тука, каде што милувате, кажете дека каменот тежи на местото. Ние сме тука што тежиме, значи ние, македонците живеат ново парче за имеат 25.000 км квадратни, останатото ни го задоја. Така да, мојата порака е, ако ја сакате својата земја, татковина, реките, планините и све друго што она е вашето парче земја, помогнете ѝ, без разлика како. Значи, тоа е патриотизмот, да си ја сакаш својата татковина, односно тој што живее тука. Татковината е човек од македонецот, тоа е тоа. Сестри македонци, каде и да се на планетава земја. Јас сум Лјупчо Ристовски, живеам во Скопје, Македонија, работам за владата на Република Македонија како државен советник, иначе сум доктор по политички науки. И моја пасија во животот е проповедање на Евангелието на Словото Господово преку Македонска христијанска евангелска мисија Мараната, што е електронско објавување на библиските вистини во Македонија. Сега, во овие околности, во актуелниот историски миг во кој се наоѓа Македонија и македонскиот народ, особено е важно ние да погледнеме во таа бескрајна ризница на божествена премудрост Библијата и да ја излечеме поуката за потребата од сплотеност на нацијата. Во време кога светот оди напред, оди напред само на основа на слотување, на основа на обединување. Оттаму дојде и глобализацијата. Меѓутоа, македонскиот народ поделен не може да влезе во тој процес на успешни основи. Ако Библијата вели дека секој дом кој што е поделен на групи и разделен во раздор натре, тој е осуден на пропаст, тогаш ние таа поука треба да сватиме сериозно. Потребно е секој од нас, било да се наоѓаме внатре во Македонија или надвор во диаспората, да работиме на македонско национално единство. Потребно е народот да биде единствен, потребно е народот да биде сплотен, но тоа може да се случи само на основа на издржан репер, на основа на вредности. За мене тоа се Божиите вредности и јас ценам дека ако сите ние заедно се придржуваме кон овие вредности, можеме да дојдеме до таа точка на сплотување. Единството е особено важно. Нема успешна нација ако е таа разединета внатре. Нема, ако сакате, ни успешно семејство ако тоа е разединето внатре. Јас како родител на 4 деца се обидувам секој по да го држам сплотено семејството и нормално на работното место во колективот се обидувам да влијам на сомоделна кохезија, да едноставно се сплотуваат на одредени вредности, било да се работи за ситуации, за одлуки или за овој секојдневието. Моја порака е да македонците на секаде во светот да се држат едни со други, да бидат сплотени едни со други, да се помагаат едни со други и секој пат, ако не можат со двете очи, барем со едно око да гледаат на својата татковина, затоа што тука секој има барем по еден роднина и преку тоа сплотување е потребно да едноставно градат однос на припадност кон својата нација, кон својот народ. Знаете, тоа е и библиски. Тука нема никаков национализам да си го сака својот народ. Апостол Павле постојано вереше мојот народ, Израилот. Тој гинеше за својот народ, а сепак стана апостол на незнаборците, значи на сите останати народи, освен на својот народ. И не е воопшто срам или страшно да македонците за себе, за својот народ велат мој народ. Значи тие припаѓаат на тој народ, треба да градат такво единство и по можност тие што веќе успеале надвор треба
тој успе да го пренесат и внатре во Македонија. Ние работиме и како влада, и како нација дома на сплотеност на нацијата, на создавање на услови и предпоставки за странски директни инвестиции, но нема поискрена инвестиција од она на македонецот во својата татковина. И потребно е да се работи на создавање на македонски инвестициски фонд, да сите тие кои што се поимотни, кои што успеале на запад се докажале, да вложат средства во тој инвестициски фонд, да се создадат или грифилд инвестиции тука, или преку тие нови браунфилд инвестиции што ги велиме од постојните капацитети, да се рестартира, да се обнова, да се вработат луѓе и тој успех да се сподели со својот народ овде во Македонија. Ако има некаков проблем или пречка од било каков, да речем, регулаторен карактер, треба отворено да се седне, да се разговара, да се барат кои услови се нужни и неопходни за да се создадат потребните предпоставки за еден македонец одлучи да инвестира во Македонија. Но ако отворено се разговара, ако отворено ги споделуваме и добрите и лошите моменти, значи тогаш заеднички работиме на сплотеност на нацијата и заеднички си помагаме едни на други и ќе бидеме успешни и дома и надвор каде и да сме. Емисијата Крвна слика ја подготви Даниела Левковска.